Нападот на Израел врз Иран ги вивна цените на суровата нафта и на природниот газ на светските берзи. За помалку од една недела цените на овие два енергенса се зголемија околу 20%. Според првиот човек на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски, далеку сме од пиковите од пред неколку години. Во моментов цената на дизелот ми се чини 67,5 денари, тоа е многу далеко од едно ниво кога имавме цени 95-100 денари, имавме еден пик кога беа дизелот беше 110 денари, бензините беа 112 денари и многу е далеко таа ситуација, така да и не верувам дека ќе дојдеме во таква ситуација кога ќе имаме енормно високи цени на нафтените деривати. Од владата велат дека стоковите резерви се полни со нафтени деривати. Според извештаите, во моментот можат да се покријат 76 дена од просечниот дневен увоз, додека планот на владата е до крајот на годинава, ова да се зголеми на европскиот стандард од 90 дена. Само во тековниот месец се набавени 5 милиони литри, а до крајот на годината се планира и нова набавка со сличен обем, што представува показател за проактивен и одговорен пристап во управувањето со енергетската безбедност. Бислимовски најави дека ако во текот на неделата на 5-дневен просек има зголемување или намалување од 2 денари, цените ќе се определуваат на дневно ниво. Сепак се надева дека нема да дојде до тоа. Од владата велат дека ако дојде до нарушување на пазарот, ќе се интервенира. Доколку дојде до евентуален пораст на цената на нафтените деривати, навремено ќе бидат превземени соодветни мерки за заштита и на граѓаните и на стопанството, зашто јавноста ќе биде навремено и транспарентно информирана. Поголеми нарушување може да се очекува ако Иран поради нападите од Израел го затвори Ормускиот теснец преку кој дневно поминуваат 20% од светската сирова нафта, пред се од земјите на ОПЕК како што се Саудиска Арабија, Обединетите арапски емирати, Ирак, Иран и Кувајт. Преку овој теснец поминуваат и 20% од течниот природен газ од Катар кон Азија. Но Бислимовски е повеќе загрижен што драстично се зголеми цената на природниот газ. Тој вели дека растот на цената на овој енергенс директно влијае на растот и на цената на електричната енергија. Сепак тој ја смирува јавноста и вели дека до крајот на 2025 нема да има никакви промени. Но ова не важи и за компаниите, бидејќи тие се снабдуваат на слободниот пазар на електрична енергија.